И поздрав сите дечки, јас сум Чухаде и ова е клипче на мојот YouTube канал. И да, денеска дечки, кој што гледате, после 5000 години ќе играме малци GTA 5. И во ова клипче пробимо да идеме security serving, да се регистрираме во CEO, валјда беше така. И да, во ова клипче едноставно ме чеша носот, нема појма зашто цело време така правам, нема појма ни ја. Во ова клипче кој што гледате, во бункер сме. Ќе одиме да земеме supplies, една тура supplies за бункерот да работи, да ни прави пари и да можеме да изладим пари. Затоа што излегла нова кола во GTA 5 и нам пари да атонирам, имам околу 300 нешто илјади и немам доволно пари за да ја купам и да атонирам во клип, така да чит не ми работи више, направи апдейт и не ми работи читот. Не смееме со ова кола, него мораме со ова шо и да ја нямам поима. Иначе да, ова е Batman колата, најновата, валјда најновата кола, около 4 милиони беше тунирани и све ми мисля таа ќе возиме, али изгледа мора со ова срање да идеме. Нема везе како и да е, ова мисија може да потребам се подугачка затоа што ќе треба да уништуваме некој срања. Не, близо сме, 1,40 мили на брзина ќе стигнеме. И за тога дечки, да го усагате клипчиња понатаму од GTA сериал, од GTA трки, GTA мисии со другари и слично, можете да пишете во коментар или да ставите лайк и ќе снимаме понатаму. Иначе тук гледам некој играч има, така да ќе му имаме матер шо, зашто да не. Усвари не успеваме да го тепаме, нема везе. Како и да е, имал среќа. Ќе одиме да уништиме неколку тракови, тоа беше камиони, да. Тука ќе скратиме. Неколку камиони да уништиме и мислам дека ако имаме среќа може да погодиме некој камион кај што е суплайсот и ќе не мора да ги бараме другите. Се ќе продолжиме овдека и ќе свртиме десно на првата кривина. Сори, не на прва, него сега ќе иде, по GPS-о ќе одам. Усвари не било од офмори, мајко. Малце глупа кола ова што возиме, као си каше, немам појма, али ај што и да е тоа. Да бевне со другата кола, многу боле ќе беше она што е Бетмен, али нема везе. Иначе да, денес користам слушалки, причина зато што користам слушалки, немам појма, викам мема се да слушам по квалитетен звук од играта, дека користев во телефон. Ова е камионот. Значи во него не е супоес, уште два камиони таму има, ќе треба да се враќаме ако немаме доволно среќа. Не знам, понатаму може да снимаме со Марковски некад GTA трки, кој што снимаме за неговиот канал, така и за мојот, некои интересни трки. Со некој мој другари Евтимов, ако го гледа клипо, валјда со него може да снимаме затоа што на ние има купено GTA и некои други. Не е ни тука супоес, офмори мајко. Со некои други исто што имат купено GTA, оставете линк од вашиот социјал клуб акаунт и ја ќе ве аднам во коментар, оставете линк и ќе ве аднам и може нека ќе ве викнам да играме заедно да снимаме. Само треба да возиме право сами да остигнеме камионов. Ако успеам некој да набавам пари со чит, со нешто што било, ама не ми се верува, да успеам да набавам пари, би требало да купам таа новата електрична кола и со нејзи да снимаме некои трки или да тонирам во клип, али тешко да соберам пари за тоа кој играм малце со бункеров и слично. Следно клипче ќе биде читерна должност на два сервери, значи два клипа читерна должност има и понатаму ќе има уште еден клип на New City каде што ќе рпаме со Snow Mod затоа што инсталирав некои интересни модови. Ни тука не е суплайсот, значи немаме воопшто среќа. Сега ќе мора да селектираме, овие ни се отидени у пичку матер, али нема везе. Мора си да идеме до таму, така да се гледаме кој ќе стигнеме таму. И дечки, кој што може да видите, уште малце се приближуваме до камионите. Посрање од оваа мисија за supply со взимање нема, затоа што едноставно ни даде баге или ова како сика срање од кола и не можеме да ги стигнеме никако, но нема везе. Сега ќе одиме да ги скршиме уште тие два камиони, не да ги експлодираме и ќе оземе суплайсот најверојатно, а после ќе го несеме во бункер суплайсот. Бар близко сме до бункерот наш, не мора да озим после за назад многу.
се да стигнеме на брзина. Иначе, кога ви се свиѓа фейскем звук и слично, звук од играта нема да има, затоа што... Да, е. Дали ова само мене може да ми се деси? Да, само мене ова може да ми се деси. Сериозно? Сплайсот е уништен. Дечки, едноставно, искрено немам време. What the fuck, ајде што ти да ме згазеше. Да земеме само една колабар. Леле, која ми среќава. Дечки, искрено немам време уште еднаш да снимам от почето кола, затоа што... Сериозно, леле, електрична кола земам, жити мајко. Оф, мори мајко. Не знам како се деси ова. Искрено, зашто ми експлодира саплайсот? Што како се деси иначе кога возим? Уу, ова брза е. Не знам дечки како се десило искрено, така да пишете у коментар хештег на Лјупчо среќат. Баш добра среќа, можете сами да видите. Пукнав камион, ми пукна багито, после ти да возем саплайсот ми пукна уште еднаш багито, ти да саплайсот се уништи и да. Пре јако нешто ми се деси. Да ги малтретираме нив затоа што сум нервозен. А пред да почнам да го снимам овој клип на CSGO изгубив околу 90 евра и на рулет. Да, денеска супер ми е денот, но не се откажувам, овој клип ќе иде на YouTube за да ви докажам која е мојата среќа денеска на овој ден. Па доку сега да ме поддржите и да ме расположите, ме оставете лайк, субскрајб на мојот канал и се гледаме на редното клипче. Поздрав! Yeah.